Партнерството помеѓу нашата земја и Соединетите Американски Држави во областа на јавните финансии не е административна соработка, туку долгорочна инвестиција во стандардите, институционалниот интегритет и транспарентноста. Овие програми директно придонесуваат за поефикасни институции, подобро управување со ресурсите, намалување на ризиците и поголема заштита на граѓаните. Дозволете да изразам искрена благодарност до Трезорот на Соединетите Американски Држави, до амбасадорката Агелер и до сите експерти од Канцеларијата за техничка поддршка кои со посветеност работат со нашите тимови. Наш врвен национален приоритет, кој го делиме со Соединетите Држави, е успешно завршување на процесот на евроинтеграциите. Тоа не е само формална политичка цел, туку суштински развоен процес кој ги дефинира нашите стремежи кон стабилна, праведна и напредна држава. Поддршката од Соединетите Американски Држави е клучна во реформските процеси во низа области: демократизација на институциите и граѓанското општество. The success of this partnership is a testament to our shared commitment and the open, collaborative environment fostered by the Ministry of Finance. Reforms will help diversify financing, expand capital markets, and reduce reliance on external debt. Each line of effort directly impacts the lives of businesses and citizens in North Macedonia and in the United States.